Nije završeno ispitovanje tu do kraja vakcinite, koje traje negde do 2024. Меѓутоа, заради сериозноста на случаите, ги регистрираме за итна употреба, бидејќи ако чекаме 5 години, многу луѓе ќе умрат, иако некаков ризик од одложени несакани дејства кои се јават со години после вакцината постојат, и затоа се тие регистрирани emergency use only. Во овој случај, уште една работа, зошто не треба кај децата да се инсистира за вакцини, бидејќи ке немаме итност.